20-тото јубилејно издание во чест на големиот полски композитор Фредерик Шопен, Шопеновата вечер, беше одржано во Завод и музеј. Манифестацијата беше организирана од Друштвото за македонско-полско пријателство и соработка Висла, Огранок Битола, а на истата беа присутни веде амбасадорката и почесниот конзул на Полска во Македонија. По 20-ти пат Шопенова вечер е концерт во кој ќе учествуваат ученици и професори од музичко училиште од Битола и млади рецитатори од рецитаторската секција при Огранокот на Друштво Висла ќе читат поезија од Јулијан Тувим. Во денешниот концерт ќе учествуваат 12 ученици од основно и средно музичко училиште од Битола. Ќе настапат исто професори кои пред 20 години настапија на прва Шопенова вечер. А млади рецитатори Мирон Кокалјари и Александра Цветкова ќе рецитират поезија од полски поет Јулијан Тувим. Како и секоја година, изведувачи беа најдобрите ученици од Државното музичко училиште од Битола. Концертот во кој учествуваа 15 талентирани изведувачи на најпознатите композиции на Фредерик Шопен беше поделен на два дела, а помеѓу нив публиката имаше можност да ужива во поезијата од познати полски автори на македонски и полски јазик. Рецитаторите Мирон Кокалјари и Александра Цветкова се членови на рецитаторската секција при Огранокот на Друштвото Висла во Битола. Овој концерт е во рамките на одбележување на деновите на полска култура во Македонија.